работи за пожар во Македонска опера, со самата појава за настанот пожар, веднаш интервенира од воцентар Битпазар, со самото излегување на самите возила, бидејќи се работи за пожар, веднаш алармиран центар автокоманда. При интервенцијата учествуваат 10 противпожарни возила со 30 пожарникари. Значи, опожарена кровна конструкција на Македонска опера при санација на кровот. Кровот се облага со пластика, веројатно од нестручниот дел е дошло до опожарување. Благодарение на нашата брза интервенција и права професионална интервенција, самите се сведоци дека пожарот воопшто не е проширен. Опожарена површина е околу 15 метри квадратни. Благодарение на моите професионални пожарникари кои својата работна задача ја работат права професионално, не е дозволено пожарот да се прошири во внатрешниот дел на Македонската опера. Повредени пожарникари, техника и опрема нема ништо во тој дел штета. Тоа значи интервенцијата може да се каже дека комплетно права професионално изгасната и работата задача е комплетно завршена. Нема ништо фатено, дел од кровната конструкција горе, бидејќи кровот е обложен, е облаган со пластика, не е дозволено проширување. Што значи, веднаш е интервенирано благовремено, но проблем имавме при самото влегување во кругот на паркинг плацот, но нашите работни задачи, колегите многу брзо се снајдоа, оперативните линии се поставени и многу брзо интервенирано и не е дозволено ширење. Нема повредени нити пожарникари, нити оштетување на опремата противпожарна мерка. Пожарот е ставен под контрола. За 10 минути останатото време го користиме за расчистување и догасување. Што значи, гледате позади нас, комплетно пожарот е ликвидиран. Не изгаснат, комплетно ликвидиран, нема никаква опасност за понатамошно ширење, односно комплет целиот изгасен.